Денес во нашето училище Тошо Велков Пепите се одржа регионалниот надпревар по математика, каде што зема учество ученици од училиштето од Неготино, Демир Капија, Росоман и Кавадарци. Вкупно учесници на овој надпревар се 192 учесници во категориите од 4 до 9 одделение. И ми ги отворивме вратите широко на нашето училиште да успешно се организираат овие надпревари, како и за останатите надпревари кои беа организирани во нашето училиште. И им посакуваме среќа на неуспешните да продолжат понатаму да не презентираат на државните надпревари онака како што треба да не презентираат. Регионалниот надпревар за прв пат се одржува во нашето училиште Тошо Велков Пепето. Ние се покажавме како одлични домаќини, надпреварот тече во најдобар ред, а учениците се концентрирани, решаваат, а како наставници и нивни ментори сме многу сречни и задоволни затоа што покажуваат огромен талент и љубов кон математиката, што е покажано во изминатите неколку години на државните надпревари на кои што сме редовни и освојуваме повеќе награди. На учениците кои што ќе освојат награди на денешниот ден им посакуваме многу среќа на државните надпревари. Државниот надпревар ќе биде на 11 мај во Скопје, а понатаму се надеваме дека ќе учествуваме и на математичката олимпијада, на која што сме биле учесници и сме земале многу награди досега.